Основното училище Вера Церевили Трена е шесто училище на територија на општина Карпош од вкупно 10 кои го преориентираме од користење на топлинска енергија од системот на топлификација на собствено грејење. Овој пат овде грејењето за ово училиште е со термални пумпи, значи со обновливи извори на енергија, со што даваме придонес во подобрување на еколошката состојба овде во општина Карпош, во исполнување на протоколот 20-20-20, а тоа значи 20% намалување на емисија на гасови во атмосферата, 20% обновливи извори на енергија и 20% заштеда на енергија. И со сите овие училишта што ги имаме, ние реконструирано со изградбата, со изработката на термички фасади, со замената на прозорите, ние имаме намалена потрошувачка на енергија за дури 60%. Ова инвестиција овде со термални пумпи, општината ја чини некаде околу 4,5 милиони денари, значи тоа е некаде над околу 75 илјади евра и сметаме дека оваа наша инвестиција ќе ја повратиме отприлика за 3 години со заштедата во со сметките што ги плакаме досега на градското парно. А од друга страна, сакам да кажам дека од 1 јуни Обштина Карпош, како голем потрошувач на електрична енергија, веројатно ќе има право сама да се снабдува на пазарот, што значи дека тогаш трошоците за електрична енергија по училиште и сите објекти што ги има Обштина Карпош ќе паднат од прилика за 3 пати, што значи дека овој објект годишно ќе се грее со некои 7 до 8 милијади евра. И тоа значи дека останатите средства што ќе се ослободуваат и натаму ќе ги вложуваме за подобрување на условите за работа и за живот на нашите најмали жители во општината Карпош.